Денеска е 5 мај, петок, се ноѓаме на петиот ден од петиот месец од 2017 година. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Нео ТВ е нов концепт на интерактивна телевизија, која ви нуди гледање на омилените канали од било кој уред, телевизор, таблет, смартфон или лаптоп. Уживајте во изборот на ТВ канали, распоредени во категории, и во менито, кое ви овозможува лесно да дојдете до саканиот канал. За да биде уште поедноставно, направете си своја листа на омилени ТВ канали и имајте комплетна контрола на содржините што ги гледате. Со ТВ Водичот имате комплетен преглед на програмската шема на каналите. Со нас е тешко да ја пропуштите омилената содржина. Лесно може да закажете снимање или едноставно. Уредот да ве подсети дека следува програмата што ја сакате. Закажувањето и прегледот на снимената содржина ви се достапни на сите паметни уреди. Дури и да ја пропуштите омилената содржина, за вас ги чуваме сите програми од последните 3 дена. Нео ТВ, неограничена забава. Сдруженијето на пензионери на Општина Свети Николе активно работи на реконструкција на пензионерскиот дом со повеќе зафати. Изминатиот период беше преуредена салата за состаноци, пензионерскиот клуб, дел од просториите каде живеат пензионери, целосно е променето осветлувањето и столаријата. Градоначалникот Зоран Тасев истакна дека локалната самоуправа на Општина Свети Николе со собствени средства учествува во делот од реконструкцијата, како и во поддршка на активностите на пензионерите. Според председателот на Сдруженијето на пензионери на Свети Николе Никола Стојменов, заблагодарувајќи се на градоначалникот за неговата поддршка, покрај ова тој истакна дека и година во одморалиштето во Стар Дојран ќе биде отворено за пензионерите од Свети Николе. Многу значаен дел од нашето секојдневие се пензионерите како категорија на граѓани кои што го изработиле својот век и кои што треба да имаат соодветни услови во кои што тие би се рекреирале, би се дружили и така натаму. Она е наша заложба како единица на локална самоуправа заедно со председателот и Сдруженијето на пензионери на Општина Свети Николе од зборови станува реалност. Ова што денеска го гледаме просторите, посебно сум задоволен затоа што Советот на Обштината, јас како градоначалник, заедно со граѓаните на Обштина Свети Никола, помогнавме на Сдруженијето на пензионери и тие со собствени сестра исто така учествува, прво да се реконструира пензионерскиот дом, во тек на постапка и понатамошната реконструкција, да се подобрат условите за сместување, амбиенталните услови, што верувам дека нив најмногу ќе ми значи, затоа што тие дел од своето време, поголем е да го поминуваат овде дружејки се. Сметавме и рачуваме дека е добро и прикладно да се преуреди домот на пензионери, кој што е собственост на Сдруженијето на пензионери. На моје задоволство во денешната посета видов дека се направени доста работи, дека во план се да направат уште повеќе работи. Можам само да честитам, нека е со среќа и со здравје да си го слушат. Ние сме Сдружение со околу 3000 членови. Членки сме на Сојузот на Македонија. Имаме доста вложено овие 2-3 години. Ланска година некаде околу 250.000, оваа година некаде околу 400.000. Направивме реконструкција на сите простори, на канцеларии, на сал, направивме мала саличка, имаме некои обврски за наесен оставено, треба да се стават уште плочки, со работка со локалната имаме на високо ниво, од секогаш и од ланска година и поланска година, така да мислам дека
таа соработка ќе продолжи и понатаму. Секоја година, ево, ние добиваме да решиме од локалната самоуправа во хотелот во Дојран не дават да идеме секоја година бесплатно. Имаме помош и во тој дел, така да соработката ни е одлична. Председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов денеска и утре ќе престојува во работна посета на Република Турција по повод неговото учество на глобалниот лидерски форум во организација на Универзитетот Бахче Чехир во Истанбул. Председателот Иванов, како што соопшти денеска, неговиот кабинет ќе одржи предавање на глобалниот лидерски форум кој се одржува на тема стратешки алијанси и нов поглед на лидерството во услови на глобален баланс на силите. Меѓу темите на дискусија на глобалниот лидерски форум се председателството на Трамп, промени во американската политика и незиното влијање врз светскиот поредок. Идни сценарија за Европската Унија, улогата на Јужна Америка во светскиот поредок, безбедноста и политичките анализи за Средниот Исток. Уставниот суд на Република Македонија на следната седница што ќе се одржи во среда на 10 мај ќе ги разгледува иницијативите за укинување на двата члена од Законот за локалната самоуправа и од изборниот закон со што ќе се овозможи градоначалниците и советниците да останат на своите функции до одржувањето на локалните избори. На истата седница ќе се одлучува и дали може да почне исплатата на субвенциите за земјоделците. Иницијативата која се однесува на градоначалниците е трета точка за седницата што ќе се одржи во среда, а со неа се бара оценка на уставност и на законитоста. До Уставниот суд иницијативи за продолжувањето на мандатот на градоначалниците и советниците поднесоа Министерството за локална самоуправа, Министерството за правда и Светскиот македонски конгрес. Локалните избори требаше да се одржат во првата половина на мај, но поради тоа што не беше избран председател на собранието, истекоа сите рокови за нивно распишување во предвидениот термин. Првиот водич за родители за здравје, раст и развој на детето го промовираа денеска Сдруженијето на медицински сестри, техничари и акушерки на Република Македонија и канцеларијата на УНИЦЕФ. Водичот за родители содржи совети и информации за се што треба да знае еден родител за најважните аспекти на здравјето, растот и развојот, вклучувајќи правилна исхрана и доање, календар за имунизација, диаграми на раст во висина и тежина, орално здравје, безбедност на детето и стимулација на менталните, физички, социјални и емоционални вештини. Патронажните сестри ќе го споделат водичот за родителите на сите новородени деца во земјата при својата прва посета, а тоа ќе им помогне што подобро да го користат за да можат да го мерат растот и развојот на своето дете. Исто така, патронажните сестри ќе можат да го следат целосниот развој на бебињата и на малите деца, да идентификуваат рани знаци на развојните шкоти и да обезбедат поддршка за родителите и семејствата. Со помош на овој прирачник сите родители или ќе добијат можност да го прават најдоброто што можат во грижата за своите деца. Со ова информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Нов шок за Јунајтед, повреда и на Рашфорд. Пофалби за македонецот Несторовски е како и Гуаин. Мбапе му рекол да на Реал Мадрид. Манчестер Јунајтед направи голем чекор кон финалето во Лигата на Европа, славејќи во Виго против Селта со голот на Маркус Рашфорд, но лоши вести стигнаа по мечот. Маркус Рашфорд, кој го одлучи победникот, е уште еден во низата повредени фудбалери на Црвените ѓаволи. Во прашање е повреда на коленото, а денеска ќе биде позната тежината на истата. Според првичните информации, тешко дека ќе може да биде подготвен за реванш пресметката со шпанците. Илјан
Несторовски веќе неколку месеци е без постигнат гол за Палермо во серија А, но македонецот останува миленик на навивачите и на управата на клубот. Новиот председател Пол Бакалини сака да го задржи нашиот репрезентативец за следната сезона во обид тимот експресно да се врати во елитното друштво. Додека човекот што го доведе Несторовски во Палермо Маурицио Зампарини го спореди Нестор гол со еден од најдобрите голгетери на денешницата. Одличните настапи на Килиан Мбапе во вториот дел од сезонава беа причина речиси сите европски гиганти да покажат интерес за новото француско чудо од дете. Победникот оваа трка ќе биде Реал Мадрид, откако кралскиот клуб добил потврден одговор на својата понуда до младиот голгетер. Имено Мбапе изразил желба да игра крај Кристијано Роналдо во редовите на Реал, оставајќи уште клубовите да се договорат околу висината на одштетата за трансферот да биде комплетиран во текот на летниот преоден рок. За крај проследете ја временската прогноза. Следува период на променливо и нестабилно време во попладневните часови со локален пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Во сабота не се очекуваат врнежи, но ќе дува повремено засилен северозападен ветер, кој ќе донесе осетно спуштање на дневната температура. Пооблачно, ветровито и посвежо со северен ветер ќе биде во понеделник и вторник, кога под влијание на нов влажен бран врнежи од дожд се очекуваат во поголемиот дел од земјава. Дневната температура на воздухот ќе биде во опаѓање и ќе се движи во интервалот од 14 до 24 степени. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Аз ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе од понеделник. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно.